Денес, како што гледате по насловот, ќе тестираме 15 митови за, па, не за еден час или, ајде, насловот мислам дека ќе биде за еден час, така да тестираме денес 15 митови за еден час. Па ајмо со првиот мит. Океј, дечки, значи првиот мит е: сабајле кога ќе станеш си повисок, а навечер си понизок. Не знам доколку е вистина, искрено. Не знам како ќе се мерам сега само, ама стој да видиме сега. Овај го гледате триподот. Не знам дали ќе го искористам, ама нема врска. Овој мислам дека може да оди повисоко од мене, така да стои. Да направиме повисок, да видиме колку сум јас висок. Моментално, значи, у ствари колку мене. Чекај. Еве да речеме сега ми е ова, кога ќе се допрам вака до окото, значи ова до окото ми е. Ако сум понизок вечер, ќе ми биде некаде кај главата сигурно. Ако е точен мит. Одиме на следниот мит. Следниот мит е ако носиш капа цел ден, мислам не цел ден, туку ако носиш капа буквално секој ден цело време, ќе почне ти паѓа косата. И јас мислам дека вистина е тоа, ама не ако носиш цел ден, туку ако носиш буквално секој ден цело време. Стој сега, не знам кај ми е капата. Где ми е капата? Ете, тука е. Океј. Ајде. Значи ќе ја носиме сега цел ден и ќе видиме дали ќе ми падни коса или нема да ми падне. Не можеш да свиткаш ливче седум пати. Океј. Одиме вака, сега почнеме. Еден, одиме следно. Два, одиме сега. Три, ајде. Четири. Ова е, значи, како изгледа на четири пати. Одиме сега. Пет. Ево тука малце потешко сега. Шест. Во шестото е. Вака изгледа шест. Ќе правиме сега седмо, не знам дали ќе можам да стигнам. Тешко. Ништо. Тоа е, дечки, значи овој мит вистина, значи не може да свиткаш ливче повеќе од, јас денес го свиткав седум пати, така да. Следен мит. Следен мит е дека не можеш никако да го скршиш јајцево, освен да го паднеш, ама тука дома сум. Океј, значи, ќе пробаме сега вака прво со мускул, да видиме колку сме јаки. Океј, дечки, сега да видиме колку сум јак, дали сум Рамбо. Ајде, леле, ако се скрши, брат, овде лом ќе направам. О, ова е јако, вистина. Не може. Со една рака дали можам? Дечки, стварно јас се трудам да го скршам, ама не може. Да јас да пробам. Ајде ти да пробаш. Со една рака само, само со една рака, не со една. Да. Не може. Не може. Бу, јако. Тоа е, значи, митот е точен, не можеш да скршиш јајце со рака или со мускул, со бицепс. Следниот мит е дека можеш да зборуваш со пластични чаши. Како што може да видите овдека направивме, не знам колку е точно направено. Ако знае некој како треба поинаку, нека кажи. Не знам, јас прв пат ова го правам, ќе пробам да зборувам со овој тука. И ќе пробам, на пример, јас од тука вака да му речам нешто вака, чак, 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 чак. И тој ќе ме слушне, вака ќе го клае на уво и ќе видиме дали работи. Не знам дали е точно направено, ова моравме со лепак вака да го залепиме со селотејп, со изолир, ама ој подалеку, оди седни ондека. Не, добро, добро. Че сега ќе му речам нешто. Слушаш? Не. Ајде, ја да видиме дали слушам или не. Ајде. Ај пак. Не те слушам. Што рече? Hello, bro. А, ништо. Искрено се измачив ове за да ги направам малце. Тоа е. Одиме следен мит. Океј, дечки, значи следниот мит е дека не можеш да го допреш носот со јазикот. Зависи кој, уствари, некој можда може. Ајде да пробаме сега. За малце. Ништо. Океј, дечки, значи, не работи овој мит. Следен мит. Следниот мит е дека ако јадиш морков, апсолутно можеш да гледаш во темница, значи скроз се, ко светло, ко ден да ти е. Ајде видиме сега. Не е темница, ама ќе направиме темница. Ајде. Сокче од морковче. Љубо е, јадете морковчиња сите. Доста е губење. Ама убо морковче, па. Гаси светла, сите гасите светла. Ајде, видиме сега. Ај. Гаси светла. Па, вистина, ова е. Ова е мит е вистина, море. Гледам во темница скроз. О, гледам во темница скроз. Ај. Океј, дечки, значи, се пресоблеков, јас како што може да видите. Помина отприлики многу време. Капава ја носам, да, цело време ја носам капата. Следниот мит е, вела дека ако ги зближиш очите вака, вака да гледаш, ќе ти се заглават секогаш, така секогаш, што ќе може да ги одглавиш, значи така ќе ти се дере. Деме, сега не знам колку е точно. Ајде да видиме. Океј. Не знам дали го правам точно како што треба. Ај, вистина ми се заглавија, не можам. Не можам, еј. Следен мит. Следниот мит е дека не можеш да се субскрајбнеш, да лајкнеш и да коментираш во исто време. Па, брат, пробај, види дали е вистина. Океј, дечки, за следниот мит имаме тука една свеќа, како што може да видите, за дом, ова, за убо да мириса, за убо да мериса. Од шумско овошје, така мислам. Да, wild. Ако ја запалиме свеќата и ако го дувниме чадот, преку чадот што ќе излегува од оганот, можеш да ја запалиш свеќата пак. Значи, ајде да видиме дали е вистина. Што сега да ја запалиме вака прво? Ако го дувнам, чекај, овде ветар дува многу. Вака внатре да. Не замерувајте, овде растурено ми е. Ајде да видиме сега. Значи, дуваме. И преку чадот би требало да се... Не работи. Че уште нешто да видиме. Ај, ете, работи. Гле. Јао, не ни го доприв. Е, уште колку сакаш пати ќе направам. Ете. Да, значи, јес. Работи, мислев дека нема да работи, дека во претходното видео со митови, брат, не работеше ова. И тоа е тоа. Ова што го мириса. Одиме на следен мит. Следен мит е дека ако направиш 30 склекови, ќе имаш поголем бицепс. Па слабо, брат. Искрено слабо. Ајде да направиме 30 склекови да видиме дали ќе ми е поголем бицепс. Не замерувајте, овде малце растурено, овде не е моја соба, така да, топ. Ајде. 25, 26, 27, 28, 29, 30. Не е страшно, ќе да видиме сега бицепсот дали е поголем. Уф. Можда малце. Ама сепак работи. Точно. Следен мит. О, вака си седам и си викам, брат, цел ден ја носам капава, буквално од сабајле од кога станам, капава ја носам. Искрено не ќам да ја носам повеќе, а ја носев долго време, значи од сабајле ја носев цело време. Ајде да видиме тој мит дали е точен или не, дека ми паѓала, дека ќе ми паѓала косата, ако носам капа цел ден. Па скоро цел ден, е. Јас сабајле почнав, видете сега, денски. Скоро 4, да не, 4, 5 сатот, не знам. Така да, ајде да видиме дали ни падна коса. Три, два, еден. Искрено малце, да. Влакна само малце. Дали ми падна или... Па не знам дали да го рачунам ова како вистина. Па да, ќе го рачунаме, да, зошто не? Тоа е вистина, значи, леко сакаш. Да, дечки, значи, тоа е вистина, ако носиш капа, не цел ден, сега, ако носиш секој ден капа, многу повеќе коса може да ти падне. Така да, да, точно тоа. Дечки, следниот мит е дека вела дека не можеш да леташ како Супермен. Па, вистина не можеш, ама имам нешто ви кажам. Јас можам да летам како Супермен, како секој суперхерој, дека имам супер моќ. Ајде. Вистина. Океј, искрено не знам колку митови тестиравме денес. Мислам дека беа 15 на некаде. Само имаме за крај уште еден мит. Мислам, што го почнав на почеток. И сега ќе видиме дали вистина или не. Застанав баш до овај сталак тука до триподов. До кај ми беше? Значи, како што знаете, ми беше некаде до тука, до кај окото. На средина од окото, тука вака ми беше. До тука ми беше и толку бев висок сабајле, а митот беше демек на сабајле си повисок, на вечер си понизок. Не знам дали е тоа точно, ајде да видиме сега дека преги ми беше до окото, како што кажав. Значи, кренат е скроз, не е мрднат, вака седи цело време. Леле, дечки, видете. Ова стварно не е реално. Сабајле ова ми беше, овај дел овде ми беше со окото, сега види малце на кај веѓата, над веѓата дури. Јао, значи тоа вистина, дечки, не знам зошто, ама вистина е, факт е тоа. Така да, да. И да, тоа е тоа. И дечки, ако ви се допадна овој видео, оставете лајк, ако не дислајк, субскрајбете се на мојот канал и се гледаме во наредното видео. До тогаш, поздрав!